Новата грејна сезона училиштата во регионот ќе ги чини околу 2 милиони евра. Според бројот на ученици и училишен простор, најмногу пари за греење годинава ќе потроши Штип. Предвидени се 40 милиони и 500 илјади денари без ДДВ проценета вредност на годишно ниво, а е предвидено договорот за јавна набавка да трае 3 години, односно предвидено склучување на рамковна спогодба како посебен начин на доделување на договор за јавна набавка. Со нешто помалку ќе помине Виница. За основното училиште Славчо Стојменски Виница обезбедува 20.000 литри нафта и за основното училиште Кочо Рацин од Блатец 2000 литри. Останатите школи се греат со дрва, а ние не можеме да спроведеме набавката, тие спроведуваат сами. Но не и Пробиштип, кој за топло ќе изброи околу 200.000 евра. Во зависност од нивната големина и објекти кои што ги покриваат, оваа година имаат планирано околу 150 тони нафта. Станува збор за две основни училишта, една гимназија и детската градинка. Сепак во меѓувреме се работеше и на заштеда на енергија. Кога таа е во прашање, лидер во регионот е Кочани. Значи, првиот чекор го направивме, промена на прозорите. Вториот захват кој е многу битен, кој еве сега пред неполни 2 месеца го реализиравме, значи отварањето на вториот училишен влез и подобрувањето на енергетската ефикасност на дворешно, значи подобрувањето на фасадата. На овој начин се штеди, но доколку нафтата комплетно се замени со гас, трошоците би паднале и до половина. Наместо 2, греењето сега ќе чинеше само 1 милион евра.